Е, ништо, абе, шо праиш ти? Ништо, Битола идам. А, шо така? По тебе идам да те земам. Е, јас денеска сум на местото кај што ќе се гради моето ново студио. Лол. Го украдов ова место. И овде ќе се гради моето ново студио, така да очекувајте наскоро да имам ново студио. Овие во ЛЦВ Кики дека Ники сака да се палит на куклине и ќе сега да и разгледаме малку. Па, најверојатно горе сега идеме да се возиме со лифтот. Видено зверско му е. Флип скрин имаше да застави. Не, ќе се. Кога Шарико ќе влезе, но. Кога Шарико ќе влезе во Кики. Дој, мора не со лифт. Во мода било со лифт да се види. Ники, ги дојди малце, да дојди малце. Тој. Шо? Сега ќе го купам ова. Сериозно, не сме да се снимаме? Море. Не знам, немам појма. Мислам дека сме. Брат, сите се сликаат на огледалаво. Но, не, не, не. Брат, они е постачија на коза Никиксон. Ево како Никикс ги троши парите од YouTube. Марке. Сега ќе дојде некој мафија, ќе добие од лифтот да не истепе. Ќе ќе направат? Да не истепе, само едно кроше. Никикс надел да не. Ајде, на третио име. На третио, второ, браво. Како ми идат овие 50 денари да ги потрошам. Никик со пари од YouTube мајци купи, јас не можам гашти да си купам. Да ви купи гашти. Гучи са. Аце, сакаш да ти ги купам овие, брат? Го за те фустанчиња, бе. Не, WTF. Е, знаеш? WTF, не. Со парите од YouTube. Никој частит може. Ај ќе ме после и на пазар, ќе ја видам. Ајде, бе. Овде скапо е за нас, бе, на пазар треба да дојме. Ај, ајде, ти. Разочарани сме од животот. Лифтовите не работат. Ај, можеш да се пуштиш? Се. Е, ај, падни грал, ќе му се смеиме. Ево, мислиме дека лифтот работи. Па, не спуштија долу, мале, горе ми треба. Забрани употреба на лифтот во случај на пожар. Ајде, кај е кучкава? Ќе се заглавиме овде, мора. А, ќе. И од овде сме разочарани. Нас нигде не направиме. Сега мене овде ќе ме слика нешто као за на Инстаграм. И да ме фолоуните на Инстаграм, многу сум јак, многу јаки слики ставам, опасни слики. И нјуд ваѓам на Инстаграм од Аце. Значи, одма, сега, сега. Јас сум Кикстер, Кикстер ги имам, без нив никако не може да снимам. Кој те праша? О, реши мајци ускоро. Ухуху. Скоро. Реши мајци скоро, нема мајца направено. Ме шина, брат. Ајде, бе, те видов вчера на телевизија. Не, се зафалам. Остај ги да зборат. Марче се спрема за пушење. Ова во Сан Андреас е вакво. Smoke weed every day. Доаѓаме каде и да не повикате во било кое време, во било кој град, било кој час. Маските се тука 24 часа за вас. Oh my God. Има рима, Марче го прима. О! Кикстер по и снима. О! Ај, врати, Ова беше добра рима. Во Марче го прима. О! Се снимет со GoPro. Со GoPro се снима и онде. Ама, ајде, утре. Никикс. Ајде, утре пак. Кога сакаш да те повозам со Поршево, брат? Твое беше или од федералци, не мој? Моје, брат. Го украов вчера. Што бегаш да не... Шо бегаш? Бега. Ај, се гледам. Ништо. Луѓе, сега правиме пренк на едно момиче што го запознав на Тиндер. Така да, ево ви. Ево ви. Ево ви снимката. Ала, и јас ќе. Еј, шо правиш? Кој е таму? Ме памтиш мене, опасниот лик од Тиндер? Што? На Тиндер се запознавме. А, е, ништо, абе, шо правиш ти? Ништо, Битола идам. А, шо така? По тебе идам да те земам. А, шо? Кој? Кога? Па за пол сат ќе бидам таму. Идам сега. Чекам еден другар колата да ми ја донесе. БМВ-то му го дадов и да ми го донесе и за 2 сати ќе идам Битола. Океј, ја. Кога сум таму ќе ти се јавам, добро. Ама, Ајде, чао. Ала, и јас ќе оставам, ако нек ме копират. И ова ќе оставам. Ама јас го снимав. Fuck you. Fuck you too. Ајде, бе. Ето и приви. Без шеќер, двојно со шеќер. Ајде. Само шеќер. Ала, шеќер. И сега крај ништо нема да дајте. Што да луѓе влеемо Охриду. Многу се опасни. Опасни се? Чо да. Пичура. Види го, види го. Не да држам. О, види го, овој. Опасни се. Опасни се многу. Марче ме напушти. Сега и Никикс ќе ме напушти. Така да држи ова за да се поздравам со тебе. Чекај. Ло. Вака. Аво да речете фејке. Да. Се мразите. Дај ми го сега тоа и сега, и дај ми го тоа. Ја, ајде, чао, Никикс. Ајде, чао. Поздрав, Никикс. Oh, shit. Јас сум отепан, као, не можам повеќе, као, отепан сум. Луѓе, извинете што овој влог не беше така нешто многу, не е многу хајпнат во овој влог и не беше нешто посебно, може да и беше многу краток, мислам дека ќе испаи многу краток влог. Ама исто така се надам дека тоа нема да ви пречит. Извинете што претходното видео, видеото за вчера што беше многу кратко, ама тоа ми беше идејата за тој ден и нема во предвид дека ќе биде толку кратко и извинете поради тоа, ќе се трудам да направам подолги видеа и така. Субскрајбете се на каналов да стигнеме до 900, лајкнете го видеово и се гледаме со следно видео утре. Чао.